Фала ти, Господи, и фала ви, момци и девојчи. Халелуја. Денес, колки by the way насловов за проповедта за на YouTube ќе ти видит Evergreen, така ќе го ставиш, Evergreen наслов, надприродно живеење. И беше инспирирано некако кога размислував утрово од една изјава на еден познат проповедник кој што кажа дека сите ние го зборувавме јазикот на земјата. Исус дојде за да не научи да го зборуваме јазикот од небото. Многу ми се допадна ова изјава и од неј се произлега многу откровенија кои што ги доживав додека ја читав Библијата во некои делови. И сега ќе се запрашате па кој е тој јазик земјен и не е англиски. Не е англискиот јазик, иако англискиот се зборува скоро насекаде низ планетата Земја. Сакам да кажам, односно оно што тој сакаше да го каже, дека кога се зборува за јазикот на земјата, се мисли начинот на кој што ние зборуваме, размислуваме и действуваме, креираме ставови и мислења. Тоа е нашиот земјен јазик, кој што горе-долу генерално под исти физички услови дава исти параметри. Што значи тоа? Сите под притисок на страв зборуваме исти јазик. А тоа се зборови на стрес, зборови на страв. И овој земјен јазик има инфузија или доза на страв. Значи, ние зборувавме земјен јазик, кој што цело време е исфилуван со страв. И интересно е што 366 пати во Библија Господ кажал не плаши се. За секој еден ден во годината, дури за 29 февруари на прескоп на година. Исус се погрижил и тој ден да биде покриен со неговата изјава не плаши се. Пренеси му на Гого, на Горијан, пошто него му е роден ден на 29, знам. И интересно е што и се нели нормално има луѓе кои што секогаш ќе одат контра на Библијата или ќе сакаат да фрлат некаква си кал на Божиот збори, па ќе се избоцат на интернет. Па нема 366 пати во Библија спомнато. Не знам колку се, 200 се или 140 се. И да е така. Знаете што? Еднаш да кажеше Господ не плаши се. И тоа требаше да ни е закон. Нели? Бидејќи за Бог, еден ден се како 1000 години. 1000 години се како еден ден. Така да, дури еднаш Исус да кажеш, нели, и Бог во Стариот Завет и Исус во Новиот Завет, еднаш дури да кажеш, не плаши се, треба да ни е доволно. Нели? Бидејќи Бог се мокниот прозборен. Знаете, во Давид вели, Господ прозборе еднаш, ама јас ова го слушнав 2 пати. Вечна е неговата благодат, полна со добрини спрема нас. Вау, толку вау. Ке ми простат тие кои што, нели, не се многу љубители на зборот вау. И се, зошто Бог би го спомнал ова толку многу пати? Не плаши се. И то знаете како е? Во вид на заповед. Некој ако ве праша кои се 10 Божи заповеди, ко од пушка, сите ќе ги наредиме. Ама никој не ја спомнува оваа заповед. А уствари е заповед. Не плаши се. Не плаши се. Не плаши се. И затоа Андреј каеше, дури земја да се тресе и планини да се рушат. Бидејќи е инспирирано од Псалм 46, и планините и морињата да се срушат и да се фрлат во морето, ја нема да се уплашам.
И затоа Господ кажа, не плаши се, бидејќи ја знае нашата природа дека под притисок на страф може утки да направи катастрофални. И тоа е нашиот јазик земјен. Стравот е секаде вметнат. Во се што правиме, во се што размислуваме, во начинот на кој што действуваме, дури ќе се протне и во служењето за слава на Господ, без ние да сме свесни. И ние тој ќе го isфилуваме како ревност, ќе му дадеме благодетни и доблесни имиња, меѓутоа е страв, бидејќи не го познаваме Господ, иако тој нас не познава. И затоа Исус дојде да не научи на јазикот на небото. На небото нема страв. Ништо на небото не е инспирирано од страв. Ништо. И Исус дојде да не научи да го зборуваме јазикот на небото. Прво тука, па после од тука. Стравот ни е пречка на нашата патека. И знам дека ова е милиарди пати сте го слушнале од кога сте станале христијани, дека стравот е пречка на нашите патишта. Да ви кажам уште од сега. Пак ќе го слушате се додека сте на планетава Земја. Бидејќи се додека Господ ќе види дека има потреба да се спомне тоа, ќе ги инспирира луѓето да ве охрабрат, да знаете дека стравот е пречка на нашиот пат. Зошто? Бидејќи ни ствара погрешна слика за кој е Господ. Затоа е пречка на нашиот пат. Ствара погрешна слика за тоа кои сме ние во Господ. И откако ќе створи таа слика во нас, ние почнуваме да се согласуваме и да зборуваме за таа слика, дека навистина е така, уствари не е. И што е најинтересно, на таа пречка, во таа пречка на нашиот пат, создава погрешна слика за тоа кој е Господ. Дали ќе може Коки Броеви 14:3? Значи, ова е една од најпознатите истории за која што не знам колку пати сте чуле проповед. Во Стариот Завет, кога 12-те извидници отидоа да извидуваат земјата ветена 40 дена и требаше да се вратат со извештај каква е земјата што Господ им ја вети. И сега, што се случува? 10 извидници дојдоа со негативен извештај за земјата што Господ им ја вети. Само Исус Навин и Калеб дадоа позитивен рапорт или извештај за земјата, односно се согласија со Господ за земјата. И сега што се случи? За жал, мнозинството победи. Заради 10-те извидници, 2 милиони народ почнаа да кукаат во страв. И не само што искукаа во страв, затоа што претходно кукаа дека се 420 години под египетско робство, Господ ги изведе после 420 години, бидејќи го слушна нивното кукање. И што се случи сега? Заради извештајот на десетмината, истите тие 2 милиони ова го изјавија: како не умревме во земјата египетска? Зошто сега Господ не води во таа непозната земја за да паднеме во борба? Одговорија наместо Господ. Еве стравот што прави. Креира погрешна слика. Во нашето тивко време, во вашето тивко време, кога го проучувате Божјото Слово, кога чекате Господ да ви зборува, ако го прашате нешто Господ, топло ви препорачувам да не се истрчате вие да одговорите наместо него како евреите.
Бидејќи евреите праша, зошто Господ не изведе сега од Египет и треба тука да застанет? За да дозволет Господ повторно да ги охрабри, слушајте, јас имам ветена земја за вас, мед на мед и млеко. Меѓутоа одговорија на место него. Не изведе од Египет за сега да не убиеш. И што е уште потажното, ај што креира погрешна слика за Господ. Видите што пророкува врз нивните генерации. Нашите жени и деца ќе станат плен. Нели е подобро да се вратиме во Египет? Тоа е нашиот јазик. Тоа е нашиот јазик на земјата. Ова е слика за нас. И ние во нашето секојдневие, кога сме под притисок на страв, може не ги употребуваме дословно, буквално истиве зборови. Меѓутоа, ставот на срцето, земјениот јазик е тој под притисок на страв. Страшно пророштво врз нивната следна генерација. Нашите жени и деца ќе бидат плен во оваа земја. Значи го погазија тоа што Господ им кажа, слушајте, оваа земја пред вас е ваша. Јас ви ја давам во наследство. Еве го стравот. Треба да внимаваме на нашата уста. На вистина треба да внимаваме на нашата уста под притисок на страв. Океј е да си уплашен. Затоа Господ кажа, не плаши се. Не кажа Господ, не смеш да си уплашен. Кој ти рече да си уплашен, бе? Јас сум жив. Не, туку. Во состојба на страв Господ вика, аха, океј, се плашиш. Јасно ми е. Ама ја ти велам, не плаши се. Има голема разлика. Кој е јазикот на Исус сега па? Што не научи на јазикот од небото? Ќе одиме во еден малце поголем, не толку многу долг пасус, од Марко 8 глава. Сега, се сеќавате последниот пат кога проповедав, кажав дека барем за мене, јас кога читам Библија и кога читам одреден пасус, секогаш одам пред пасусот што се случувало и после пасусот што се случува, за да добијам контекст на сето оно што Исус го зборува. И тогаш ми е многу појасно, бидејќи многу факти од страна ми придонесуваат за многу појасна слика. Сега, ова инстанца, ова поглавје се случува како во сендвич и пред овој настан, што е опишан во Марко 8 глава, се случува Исус нахранува 5000 луѓе. Се сеќавате на тоа, нели? Кога Исус ги нахрани 5000 луѓе од 5 риби и 2 лепчиња. И останаа остатоци 12 кошници. Лепчињата и рибчињата беа обезбедени, провајдер или кетеринг служба на Исус за тие 5000 беше детенце. Што е многу интересно, дека Бог сите ги има предвид во неговото царство и секој е подеднакво важен со своите таленти, способности, со она што тој е. Кетеринг служба на Исус, дете. Со 5 рибчиња и 2 лепчиња. Исус нахранува 5000 луѓе, остануваат 12 кошеви. Гледайте Господ како го благословува детето и колкава чест му дава. Детето си ојде дома со 12 кошеници. Видејќи детето и ги даде за слава на Господ. Гледайте каква чест дава Бог. Никогаш немојте да ги подценувате водството на Светиот Дух преку вашите деца или внуци. Бидејќи вашите деца и внуци и вашите правнуци, бебенци го немаат Светиот Дух Джуниор, туку го имаат истиот Дух што го воскресна Исус од мртвите. И е способен да ви донесе збор на живот преку нивна уста, бидејќи во псалмите пишува преку устата на бебињата Бог си обезбеди слава.
Халелуја. И се, значи се случува пред оваа случка, Исус нахранува 5000 луѓе, остануваат остатоци, детето си ги зема. Измеѓу после тоа се случува Исус исцелува жена со крвотечение, ја исцелува и ја воскреснува ќерката на Јаир, исцелува глувонем човек, значи многу работи се случуваат и доаѓа сега, а пред тоа во Марко 4, ја знаете познатата случка кога Исус одеше по вода и Петар се уплаши кога Исус го повика и тој доди по вода. Господи, гинеме, зарем не ти е грижа дека гинеме, а Исус пред уствари спиеше на перница и само стане и го смири ветров. Значи сето тоа се случува пред ова. Овде се случува Исус сега да нахрани 4000. И сега, учениците му велат на Исус, немаме храна. 4000 души се собраа, немаме храна. И Исус, нели, повторно, како може некој да ги нахрани со леб во ова пустина? Исус ги праша, колку леба имате? 7. Тогаш им заповеда на луѓето да испоседнат наземни, ги зеде 7 лева, заблагодари, ги раскрши, им даваше на своите ученици да ги делат и тие им ги раздада на луѓето. Јадеа до наситка и дигна 7 кошеви со преостанати парчиња, а беа околу 4000 души и Исус ги распушти. И сега, интересното е што веќе претходно учениците имаа искуство. Зашто е способен Исус? И пак сега, и што ќе правиме са ние нинџиве, немаме леп да им дајме на овие 4000. И Исус вели, колку имаме дај на располагање, шо е работава да видиме ова, и се случи ова чудо. И сега, разговарат, нели, учениците сега со Исус заедно, и сега, во меѓувреме, како се случи тоа чудо, фарисеите го напаѓаат Исус, дај ни знак. Сега работата ние да бевме, ќе се испотресевме, ќе отворевме 100 линкои на Google, да им покажеме дека Исус е Господ, вака, така, да се докажеме дека е во право, убре, па по телефони ќе се јавиме, па не знам што. Исус вели, нема да ви дам знак. Дај ни знак, сакаат да го испитат, да го тестират, нема да ви дам знак. Во другите евангелија, друг пат кога го праша, никаков знак нема да добиете кој сум, шо сум, освен знакот на Јона. Јона беше 3 дена нели во устата на кит. Исус символично го навести својата смрт, нели 3 дена мртов и своето воскресение. Толку. Овде ниту се замараше. Нема да ви дам. Зошто ова поколение бара знак? Вистина ви велам, но ова поколение нема да му се даде знак. И си заминал. Ги остави, повторно влезе во коработ и премина на другата страна. И сега, овој момент ми е многу интересен во однос на јазикот на небото и на земјата. Леле, цело време вртам и никако да стасам до Марко 5 во мојава Библија. И се вели, отвори. И заборавија да земат леп, многу нормално. И имаја само еден леп со себе во коработ. Тогаш што им заповеда велејки. И се, видете го, мислам, реченицава на Исус. Онака, ја кога го прочитав прв пат, викам, ова врска немат. Шо сакал да кажи човеков? Внимавајте, чувајте се од фарисејскиот и иродовиот квасец. Квасецот што прави, кај ќе го ставиш во тесто, во брашно? Расте, така? Значи тоа габичките, малечките, се хранат нели со тестото, со витамините и растат цело време.
И тоа се шири многу брзо. Во рок од 1 сат ти имаш цела вангла преплавена со тесто. Ако не стасаш на време, ојде тестото. И питулиците. И се вели, чувајте се од фарисејскиот и иродовиот квасец. Фарисеите биле символ за религиозниот дух. Покажи ни, докажи ни. И цело време се раководеле со осуда. Цело време осудувале, религиозниот дух цело време осудува. И тоа брзо се шири. Иродовиот квасец е символ за хуманизмот. Затоа што имате 4 родовци во Библија спомнати. Кој од кој полош? Едниот, нели, сите бебиња ги заклал до 2 годишна возраст затоа што сакал Исус да го убие. Другиот Ирод, главата на Јован Крстител му ја пресекол. Третиот Ирод, Павле го донесол на суд. Значи, кој од кој биле? Нерани мајковци. И сите имале едно нешто заедничко, сите ги интересирала таа мистичност, тоа нешто интересно на чувствата, на сензуалноста да им игра се до тоа. И се плашеле од јавното мислење, сакале на сите да им угодат. Бидејќи Ирод го кокна Јован Крстител заради тоа што даде ветување пред неговите пријатели на банкет. И Исус сега им вели, чувајте се од фарисејскиот и иродовиот квасец. Многу е лесно како верници ние да почнеме да го зборуваме јазикот на земјата кога сме под притисок, дали од едниот дух или од другиот. И сега, и тие пак размислуваме меѓу себе. Па ние немаме леп, онака, Исусе, убокај што спомна за лебов, за квасецов, да ти кажеме, немаме леп. Наскроз го изигнорира оно што Исус сакаше да ги поучи. И видете трпеливоста на Исус. Океј, во ред. Не ме слушнавте, пак ќе дојде време, пак ќе ви кажам. И сега, Исус сега ја адресира нивната ургенција од страв. Исус вели, кога го разбрате, им рече, зошто мислите дека немате леп? Уште ли не разбирате и не сваќате? Закоравено ли ви е вашето срце? Очи имате, а не гледате. Уши имате, а не слушате. Не си ли спомнувате кога ги раскрши 5 лева на 5000? Колку кошеви полни со парчиња кренавте? Значи, Исус не адресира сега потребата, туку што се случува од кој ја задоволи Исус потребата, го менува фокусот. Еј, слушај, имаш толку многу што имаш се и да даваш. Гледај го фокусот на Исус кај. Му рекоа 12. Кога раскршив 7 лева на 4000, колку кошеви полни со парчиња кренавте? Рекоа 7. Значи, фокусот на Исус е не дека ти ќе дојдеш во ситуација секогаш да немаш, туку фокусот на Исус е не само што ти ја задоволувам потребата, туку ти секогаш ти имаш да даваш на други. Таму е, тоа е јазикот на Исус. Нашиот јазик на земјата е ние цело време се фокусираме што нам ни треба и утре колку ќе ни недостига. Исус вика, ај што ќе ви го задоволам тоа. Него фокусот е колку кошеви кренавте, колку ви остана. Кој е јазикот на Исус? Небесен е јазикот на Исус, каде што нема страв и каде што секоја потреба е задоволена. Од изобилството Исус зборува, тоа е неговиот јазик. И вели Исус, зошто се фокусирате на фактот дека немате леп? Зошто не се фокусирате што направив ја кога немаше леп? Зошто се фокусирате сега на фактот дека немате леп? Пред пола сат 4000 нахранив. Исус насред притисок сака да го повика богатството што е во нас. Тоа е неговиот јазик. Кога ние се соочуваме со притисок од потреба или од проблем, Исус го повикува во нас богатството што тој го ставил. Исус не адресира дека ние нешто сме утнале, па затоа сме во ситуација во која што сме. Исус го повикува преку својот јазик на небото она што е всадено во нас како богатство. Гледайте го фокусот на Исус каков е.
Дали ќе може Левити 26? Благодарност до Коки, кој што е супер брз, бидејќи не му пратив стихови ништо. Така да фала ти, Коки, многу. Ептен си добар во работата што си ја правиш. И сега, значи, читам Левити 26 од трети стих. Ако постапувате според моите повелби и ги запазувате моите наредби и ги исполнувате, ќе ви дадам дош на време, ќе ви давам, и земјата ќе го даде родот свој, и дрвјата полски ќе го дадат својот плод. Вршитбата, значи вели, ќе трае кај вас додека стаса и гроздоберот. Гроздоберот ќе трае до сеидбата, значи континуирано ќе има благослов од Господ. И ќе јадете свој леб до наситка и ќе живеете безбедно во вашата земја. Ќе дадам мир на земјата, ќе спиете и никој нема да ве обезпокојува. И се вика, ова ми е 7 стих. Ќе ги гоните непријателите ваши, тие од меч ќе паднат убиени пред вас. И сега, 5 мина од вас ќе прогонуваат 100 души, а 100 од вас ќе прогонуваат 10.000. И непријателите ваши ќе паднат од меч пред вас. Не се мисли на луѓето што не можете да ги поднесете. Да сме начисто. Туку се мисли на духовните сили на небесата. И сега, значи, не го негира Господ постоењето на непријателите. Со други зборови, Господ тебе не ти го негира правото да ти некојаш се уплашиш. Таман работа. Не му служиме ние на таков Господ. Ние му служиме на Господ кој што комплетно нас не разбира целосно. Како ние? Бидејќи беше човек. Затоа Исус дојде како човек за да искуси се. И не е дека Господ тебе ти го негира стравот. И ти се луди дека ти не смееш да се плашиш затоа што сега тој е со тебе и во тебе и околу тебе. Тоа оставни како вечна вистина. Но Бог има почитување за твојата личност. И сега вели, не го негира Бог. Слушајте, немат вие да имате непријатели за чим сум јас со вас. Се ќе ви бит мазно вас во живота. Не. Бог не го негира тој момент. Да, ќе имаме притисоци. Но Бог, гледайте кај му е фокусот. 5 мина од вас ќе прогонуваат 100. 100 од вас 10.000. Гледайте го фокусот на Исус за црквата кај е. Црква, да, живееш во свет кај што има притисоци, но ќе гоните 10.000 и ќе ви се покорат. Пееше Андреј, скрши копија лаки, скрши изгори. Ова е тој момент. Ова е јазикот на Исус. Се те разбирам. Ама сакам да ти го ресетирам фокусот. За да видиш како што ја гледам. И дури во пасусот од Броеви 14 глава, недели каде што евреите кука во страф, ајде да се вратиме, пошто сите ќе изгинеме. Знаете, во истиот тој пасус 31 стих, Господ знаеш што вика? Не само што ќе влезете во ветената земја, туку вашите жени и деца, вашите генерации за кои што вие зборувавте дека ќе бидат плен, ја ќе ги благословам да процветаат. Сега ви има смисла стихот. Исус дојде да ги раскрши делата на злиот. 1 Јован 4:8. Амен. Тоа е јазикот на небото, тоа е јазикот на Исус. Ние можеме Марко 8 глава, ово што го прочитавме, да си го примениме денес за ситуацијата во која што ние се наоѓаме, заедно со цел свет. Бидејќи
Немојте да ме сватите погрешно или да ме цитирате погрешно. Не сум на Фейсбук, не можам да се бранам ако ме цитирате погрешно. Не го негирам постоењето на ова што се случува денес, или постоењето на тоа нешто, неќам ни името да му го спомнам, на тоа што го ремети цел свет. Не го негирам, не сум будала. Но, сакам да размислувам и да го гледам и да зборувам за тоа нешто преку јазикот на небото, а не преку јазикот на земјата. Видете, дали Исус е фокусиран на она на кое што моментално светот е фокусиран? Исус не е фокусиран на она на кое што нон-стоп 24 сати сите медиуми вртат. И им е фокус. Исус не е фокусиран на тоа. Не е тоа негов јазик. Не треба да е ни наш. Затоа Исус во Марко 4:24 вика: внимавајте што слушате. Знае ли Исус под каков притисок ќе бидеме на медиумите? Или под притисок на сите други околу нас? Затоа Исус кажал: внимавајте што слушате. Внимавајте што слушате. Бидејќи фокусот на Исус не е истиот со оној што е на светот. Бидејќи светот зборува земјен јазик, Исус зборува небесен. И затоа Исус не го зборува тоа на кое што светот е фокусиран. На сите нам ни треба тоа онака главно ресетирање. Како се вика тоа, Николче? Реформатирање на хард диск, на софтвер, ја не се разбира тоа, вие двајца со Андре го знаете тој речник. Реформатирање, така? Или на мобилните има опција кога нешто ќе се заглави во мобилниот и кога апликациите нема да ти функционираат и што има фабричко ресетирање. Каде што се брише. Јово на ново. Све се реди одново. И за многу работи нас како верници ни треба фабричко ресетирање. За многу работи. И фала му на Господ што тој е со нас и што е во нас за да не научи. Знаете, за овие 21 година колку што сум христијанка, ниту еднаш не сум чула проповед за целосната изјава на Исус во Јован 16:33. А тоа изјавата на Исус е: во светот ќе имате многу неволји, но не плашете се. Бидете радосни, со радосен и ведар дух, бидејќи јас го победив светот. Верувајте, за 21 година ниедна проповед не сум слушнала комплетно врз таа изјава. Сите проповеди што сум ги чула биле само за првиот дел од стихот. Во светот ќе имате многу неволји. И заради тоа што само го сечеме тука стихот, да, Исус кажа, ние христијаните ќе имаме неволји, ќе имаме притисоци. И заради тоа ни е потешко ресетирањето сега за ова што се случува денес во цел свет. Бидејќи го заборавме вториот дел од изјавата на Исус. Ама јас го победив. Сето тоа што моментално го држи под опсада светот. Може би ова е првата проповед во 21 година за целосниот стих. Али добро, боле ikad него никад, така? И заради тоа што сите преку тој јазик на земјата го сечат тој стих и тука застануваат. Во светот ќе имате неволји. Да, ама Б од тој стих. Ама не грижете се. Една работа, јас го победив светот. Друга работа. Затоа Исус дојде да не научи на јазикот на небото. Бидејќи фокусот на Исус е различен.
Слушнавме кога го читавме во Левити пасусот. Вели 5.000 од вас ќе го на 100. 100 од вас ќе го на 10.000. И продолжува и понатака да ги реди сите благослови. И знаете што има еден стих? Вели, не си ги земав ночарите. Ке го изедеш стариот леп, што долго си го чувал, и ке фрлиш се што старо си чувал, за да дојде место за новото. Јас ке сум помеѓу вас. Јас ке чекорам со вас. И мојата една од по моите омилени изјави. Бидејќи јас го скршив јаремот, те направив да одиш исправено и да стоиш исправено. Вау, еве го јазикот на Бог. Еве го јазикот за кој што Исус дојде да не научи. И се некој ќе каже, како практично ова да го спроведеме? Наедноставно. Лани ова време, во ниедна продавница немаше тоалет. Ова година имаме. Фала ти Исусе, нема притисок. Во рок од една година излега толку многу шеги, што мене лично ми го разубавеа денот. Фала ти Исусе. Лани ова време, сите се соочувавме со 80 сати викенд затварање. Оваа година немаме. Не се работи за тоа дека сега моќта на позитивното мислење се работи да си го ресетираме умот, за да може после и јазикот да се ресетира. Само пред една година, ова време, немаше тоалетно. Луѓето збрлавеа дека нема да има храна. Тој притисок. И сега може вака ме слушат и си кажат, не, ништо таа пример. Да, ама ај се тете се лани како ни беше на сите. Кога сите од семејството се делевме, ти ќе оиш ваму, ти ќе оиш ваму, ти ќе оиш ваму, и кој го кружува, тој ќе нека забеди. Гледате, Исус каков е? Колко е добар? Да бидеме благодарни. Да бидеме благодарни бидејќи Исус не се сообразува со овој свет и фокусот на Исус воопшто не е ист со фокусот на овој свет. Тоа е охрабрувачкото. Тоа е нешто што нас не менува. Имаме Господ кој што воопшто не размислува како што светот размислува. Имаме Господ кој што воопшто никогаш за цела вечност нема да размислува како што светот размислува. Светот нас пробува да не окува во страв. Имаме Господ кој што воопшто не наликува на овој свет. Ќе ве остам со ова мислам. Кога Исус ги нахрани првата тура од 5000 луѓе, знаете што направи? На учениците им рече да влезат во бродот и да преминат на другата страна, а тој остана со тие 5000 да ги распушти тој. Мене тој детал ме фасцинираше. Знаете зашто? Заради тоа што пишува, ги прати своите ученици во бродот и им кажа одете на другата страна, тој остана со 5000 да ги распушти и потоа отиде на тивко место да се моли. Замислете го јазикот на Исус со тие 5000 додека ги распушташе. Слушај, ова е само почеток денес што те нахранив. Јас сум со тебе. Нема да се секираш.
Слушај, ако те нахрани со неб, ќе ти исцела. Смислете што им кажувал на сите тие 5000 додека ги распуштал. И кога отишол насамо во присуството на таткото, славе те. Фала ти, Тато Небесен. 5000 си отидоа дома не само со физичка храна, туку и со твојата вечна храна. Замислете го само тој детал. Каков е Исус? Каков е Исус? Халелуја. Станете благословени. Халелуја. Изобилен благослов.